некој од истиот сторител, некој друго дете. Значи, мора да се мобилизираат државните институции, да се стават во функција. Тука не говорам само за центрите за социјална работа, тука се многу битни и градинките и училиштата, каде што децата ги пуштаме и каде што чекуваме, покрај едукативната да биде и грижата за децата, воспитната компонента, лице в лице, секојдневно да се разговара со децата, да се има време за нив, на време да се превенира. Значи, ние во моментот детектираме состојби, се обидуваме да ги санираме, не ги превенираме. Тоа не е главниот проблем. Се додека не почнеме да ги превенираме, ние имаме констатации на жални бројки дека е во пораст насилството, дека децата трпат се поголем број насилство во семејството, на улица, сега дека што се движат и дека државните институции се немотви затоа што главен аргумент и на министерот и на директорот на Центарот за социјална работа, ние не можеме да влеземе во секој дом и чекаме дојава. Вие можете да замислите едно рурално село да чека дојава да сврти некој фиксен телефон кој него ни познава. А многу често се случувало од режија веднаш има гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете во програма сте. Се јавуваме од големо Конјари Прилепско. И сакаме да поставиме прашање до народниот правобранител. Се работи за полов напад врз малолетник кој нема ни 13 години полни. Педофилот се уште се најдува на слобода. Покрај година и пол, што е настанал случај, осуден е на 5 години. Судиката му дозволи повторно право на жалба. Жалбата е поддаена во апелација во Битола и е поддаена на 22 септември. И кој замалувам на народниот правобранител, пошто живееме со страф овде и имам три малолетни деца, дали може да се убрза постапката? А истиот педофил, пошто е патен и со марихуана и беше ослободен со условна казна, место затвор да биде на 2-годишна условна казна. После педофилијето му е изнесена од неговиот дом марихуаната. Ви благодарам, госпоѓо, за јавувањето. Правобранител? Ние во една од минатите емисии разговаравме и за судската власт. Народниот правобранител, таа власт ја контролира преку отварање на постапки по однос на административното работење на судството и ажурноста, односно судењето во разумен рок. Секако дека по однос на оваа проблематика што ни ја кажа господјата, ние имаме надлежност да ја провериме целата оваа постапка во насока на тоа зошто, кои се причините, зошто се одолговлекува таа судска постапка. Ако доаѓаме до констатација дека се одолговлекува и не се преземаат дејствија, секако дека ќе преземеме ние мерки кои ни стојат на располагање. Едно сакав да ги посетам граѓаните во Република Македонија уште еднаш, кога е 2005 година најдовме еден случај каде еден судија држеше во фиока еден куп предмети и јас тоа укажав на истото и побарав одговорност, се сеќавате, судијата беше чак и разрешен. Целата јавност во Македонија се чудеше што прави народниот правобранител, како може да се меша во судската власт. Не, ние не се мешаме во судската власт. Туку само укажувате. Препорачуваме да не се одолговлекуваат судските постапки. Секако дека по однос на оваа проблематика јас конкретно не сум информиран, ќе ја проверам и ќе отвориме постапка. Дали сте запознаени? Имаме дојава за овој случај. И дури имавме супервизија со јавни обвинители и судии, им го презентиравме случајот и побаравме од нив совет. Значи тој е на слобода. Точно, затоа што е осомничен, не е во притвор. Нашиот ние ги прашавме судиите што да сториме. Значи, секогаш се залагаме, кога детето е жртва, да биде максимално заштитено, а осумничениот да биде во процесот на судска постапка докажување на вина во притвор се до моментот додека не биде или ослободен, или обвинет. Значи, не може тој да биде на слобода. Замислете си како се чувствува тоа дете, кое било жртва, 13-годишно девојче, кое влегло во неговата продавница и било силувано тој човек. Како ќе се чувствува кога го гледа сторителот на тоа дело на слобода? Тоа за неја е шок, затоа што таа мисли дека тој не е виновен, а тој треба да биде во притвор. Факт е дека постапката долго трае за ваков тип на случај. Педофилијата
е се повеќе, можам да кажам, случаите се се повеќе чести со педофилија, може би тоа е една предност што веќе случаите се пријавуваат. Имаше период кога да, случаите се... Да, но сторители, се на слобода, се... може да вршат притисок на жртвата да ја смени изјавата или да го повтори делото. Апсолутно, апсолутно. Во ред, заменик министре, кажете ни, дали центрите за социјални работи имаат податоци и за децата кои се жртви на семејното насилство? Да, ви благодарам. Значи, центри за социјална работа имаат информации и анализи и податоци за децата кои што се жртви на семејно насилство. Тоа најчесто се семејства кои што господин Цвјанац ги спомена, тоа се така наречените дисфункционални семејства, семејства кои што ние на еден или на друг начин ги следиме, а кои што во најголем дел треба да бидат во семејства во социјален ризик за да ние ги имаме нив евидентирано. Тоа е она забелешка која што изнесе господин Цвјанац, тоа е дека ние изговор имаме дека не можеме да влегуваме во секој дом. Да, точно, ние во принципи не можеме, тоа е уставно загарантирано право, ние не смееме да влегуваме во секој дом, но јас би ја поздравил, би го поздравил ставот и констатацијата кој што го изнесе првата амбасада Меѓашија, тоа е дека согласно законот за семејство постои обврска на секој, буквално. Јас би апелирал во оваа прилика, пошто оваа емисија за сите граѓани и од сите националности, и драго ми е што оди и двојазично за да ја упатам пораката. Значи, секое семејство, секој комшија кој што роднина било каков контакт има со некое семејство во кое што постои во било која форма информација за семејно насилство врз децата, и не само врз децата, ние водиме и кампања генерално против борбата за борба против семејното насилство. Значи, јас би апелирал, ние мора да имаме во тој дел општ консензус, да имаме развој на јавната свест до таа мера да секој еден граѓанин свати дека центрите за социјална работа се служби кои што можат да детектираат и да влезат и да помогнат во 10, 20, 30, 50% случаеви, 60% случаеви, да речем. Меѓутоа, останатите 40% можеме сите ние заеднички ги заштитиме, сите тие деца, сите тие дисфункционални семејства, заеднички да пристапиме кон подобрување на состојбата и избегнување на посттравматските шокови кои што може да се случат после семејното насилство, а тоа е она кое што беше споменато и претходно, тоа е основната борба е превенцијата, а не е рехабилитацијата и ресоцијализацијата. Тоа е само... Доколку немаме гледач, предлагам да го проследиме прилогот, односно случајот која потресе ланија, потресе целата македонска јавност, се работи за чедоморство кое го изврши Сузана Џановик, односно го уби 7-годишен син. Прилогот е од архивата на Еден од колешката Кети Гетева. Претепано до смрт, раскрварено и со модрици по целото тело. Во оваа трошна куќа во населбата Драчево некој синоќа го историл својот гнев врз беспомошно 7-годишно момче. До смрт најверојатно со цврст заоблен предмет го претепала родената мајка, Сузана Ѓановиќ. Уште синоќа 29-годишната жена е приведена. Полицијата до доцна попладнево разговарала со собственикот на куќата каде жената живеела со своите 4 деца. Во станица бил нејзиниот љубовник. Исклучена е можноста тие двајца да биле дел од крвавиот чин. Доколку се утврди дека причините за смртта се насилни, против лицето кое што ги нанел тие тешки телесни повреди на 7-годишното момченце, ќе биде поднесена соодветна кривична пријава. Сомнежот на полицијата дека можеби мајката ја убила собствената рожба го дополнува и нејзиното криминално досие. Уште пред 5 години Ѓановиќ имала 2 кривични пријави за запуштање и малтретирање на малолетно лице. Потфрлил ли Центарот за социјални грижи и дали соодветно реагирал по пријавите на полицијата? Ние реагираме во моментот кога нас ќе ни се сигнализира, значи од комши, полиција, школо, за најразлични проблеми што се случуваат во семејствата. Меѓутоа, овој самоволно и да детектираме проблеми, ние не можеме. 29-годишната Ѓановиќ е босанска државјанка, живеела во вомрачна заедница со своите 4 деца, заработувала како пеачка. Нејзиното криминално досие не завршува само со пријавата за негрижа. Во полицијата имаат документирано и 2 кривични пријави за кражби, а според наши извори има изречено и повеќе затворски казни.
Во 2005 година за Сузана Гјановиќ имало изречено и мерка протерување на странец за 5 години, но судот ја обновил постапката. Вратата на куќата број 1 во улицата Таки Даскалот во Скопско Драчево остана пломбирана. Ја запечатијали надлежните и судбината на трите деца кои цел живот трпеа трауми од нивната мајка. Нивниот 7-годишен брат, негрижата на институциите, ја плати со живот. Да, 7-годишното момче почина, полицијата го расветли случајот, беше претепано со тврд предмет. Собственикот на куќата каде што под кирија живееше Гјановиќ со своите 4 деца, таа беше и бремена, го пријави случајот и детето го носеше, го однесе во болница, меѓутоа лекарите не можеа да го спасат. Тоа се случи месец 11-ти минатата година. Замениче, меѓутоа кога разговаравме со правобранителот на кога ја подготвувавме оваа емисија, ме фрапира фактот што и соседите и правобранителот укажувале на овој случај. Повелете. Видете, точно е тоа така. Ние, нашата институција, од кога и дојде до сознанија, дека има проблеми во тоа семејство, отвори постапка и на неколку пати доаѓаше до заклучоци дека треба да се интервенира, односно да се укажува на случајот на надлежните. Истото ние сме го направиле со неколку информации. Не би сакал сега да сметам дека не е во ред да навлегувам во детали, но ние бевме фрапирани како институција затоа што и покрај нашите праќање на информации, ставање на знаење дека во тоа семејство има проблеми и може да се случуваат тоа што се случи, сепак од надлежните институции сметаме дека од можеби од небрежноста или можеби од несериозноста кон проблемот не беа преземени соодветни действија за навремено да се попречи тоа што се случи. Кој потврли овде? Добро, кој потврли? Ние факт е дека во ваквите случаи државните институции, посебно центрите за социјална работа се виновни и се водат и како дежурни виновници не секогаш. Не, овде немаме дежурен виновник. Имаме фактичка состојба. Значи, во конкретниот случај, јас би сакал да кажам следно. По однос на мајката, на овие 3, односно 4 деца, ние имавме состојба во која што тие деца неколку пати беа повлекувани, беа сместувани во згрижувачки семејства. Факт е дека формално имавме проблем затоа што на поголем дел од тие деца не им беше утврдено татковството. Ние поведувавме неколку пати иницијатива и поведена иницијатива неколку пати пред ова да се случи за губење на родителското право на господијата. Меѓутоа, јасно вистина сега, не би сакал да излезува дека ние судовите по секоја цена ги критикуваме, меѓутоа родителско право не одзима Центар за социјални работи, ние поведуваме иницијатива. Точно е дека овде, конечно, да не би имало пропуст од било која страна, немаше да има жртва во случај. Меѓутоа, јас кажувам и повторно ќе потврдам. Ние не можеме во секој поглед да знаеме кој и од секого што можеме да очекуваме, како што во случајот не можевме да очекуваме дека мајката ќе си губи собственото дете соодветно на тоа што ние како ги сместувавме децата, таа доаѓаше, се ги бараше и ние моравме согласно закон да ги вратиме зашто има активно родителско право врз тие деца. Тие деца како можеле децата да се заштитат? Многу едноставно. Значи, ние имаме на 3.11. минатата година представка на Народниот правобранител. Да. Добивме одговор и морам да ви кажам, не бевме задоволни од одговорот. Јас тоа и на господинот Мемети му кажав, затоа што нема инструмент за санкции, нема инструмент на одговорност. Ако се констатира затајување на работата на центрите, и тоа многу едноставно во дописот што го добивме од Народниот правобранител е констатирано, отсутство на надзор, строг од страна на центарот цела една година, а се знае дека имало насилство семејно во континуитет, значи во континуитет не се ни следело тоа семејство, од трите деца, две деца немале ниту пак државјанство на Република Македонија, не можеле ни да ги останат правата како граѓани на Република Македонија. Значи, непреземање на одговорност или непостојање инструмент за санкционирање на неодговорните,
ќе се повторува ова. Тој инструмент не постои. Дали е тоа лична одговорност, морална, етичка, структурна, институционална? Значи, кога ќе се забележи дефект во системот, не е функционален, мора некој да преземе одговорност. Јас да бев на местото на министерот за труд и социјална политика, заменикот министерот, или заменикот, одлучи заменикот денеска, значи, да бев на нивно место.